tri kocky, dali môže da mi kaže to obezbediv te mnozinstvo, da vam znači to. Мнозинство кое што ќе гарантира дека оваа влада предводена од СДСМ е минато. Очекуваме оставката на Зоран Заев која што е најави. Доколку тоа не се случи, тогаш ќе понесеме постапка со која што ќе се изгласа недоверба на нова влада која што предводи Зоран Заев и СДСМ. Како е точно постапката сега, вие утре ќе ги поднесете подписите, понатаму што да очекуваме? Очекуваме да ја поднесат оставката, како што кажав, а за сите детали понатаму ќе биде јавноста благовремено информирана. Затоа што веќе поминаа колку дена од изборите. Па да, затоа и беше ова средба денеска за да излеземе пред јавноста дека постои мнозинство во парламентот кое што доколку Зоран Заев не ја достави оставката, ќе изгласа недоверба на неговата влада. Ама која поентата да чекате, господине Мисовски, ако имате мнозинство? Па утре е сабота, сега не знам службите дали работат. То почекаме, еве, утре, заутре, понеделник. Не знам како функционира парламентот, бидејќи никош не сум бил пратеник. Но еве, ако ја достави господин Заев утре оставката, мислам дека понатаму има законски рокови, процедурални, уставни исто така одредби, кои што има 10 дена председателот да го даде мандатот, па потоа 20 дена преговори и така натаму. Очекувам дека во периодот што следи да се обидеме да создадеме ново владино мнозинство. Само да разјасните нешто, затоа што баравте избори. Сега ова значи дека ќе се обидете да формирате нова влада? Сите опции се уигра и на таа пресконференција јас споменав дека имаме две опции. Едната опција е да се окрупни опозицијата и да има ново мнозинство кое што ќе изгласа недоверба на владата, доколку повторно ќе кажам тактизира Зоран Заев со оставката. И второто е да одиме на брзи предвремени парламентарни избори. Така што и двете опции се воигра. Разговарате ли за мандатарна влада? Не. За други детали? Тоа што разговаравме, ви го кажав и предпоставувам соговорниците го кажа, ова е мнозинство со кое што се гарантира дека ова влада предводена од СДСМ и Зоран Заев е минато. За се останато треба да седнеме, да разговараме за програмски определби, за визијата, за стратегијата понатаму, но во текот на утрешниот ден ќе имаме пресконференција и ќе кажеме малку повеќе детали. Да, поради политичката ситуација која е создадена, ваше мислење како политичар, како лидер на партија која што победи на последните локални избори, дали мислите дека се потребни избори или е потребна нова стабилна власт? Па има две опции. Едната опција е ново парламентарно мнозинство кое што ќе избере, кое што ќе продолжи со реформскиот процес, борбата против криминалот и корупцијата, што представува основен проблем во Македонија. Влада која што ќе имплементира реформи и во здравството и во образованието, влада која што ќе однесе нашата држава наму каде што е место, тоа е во рамките на Европската унија. И втората опција е, доколку не успееме нормално да формираме такво мнозинство, да одиме на брзи предвремени парламентарни избори.